последно време се повеќе и повеќе метал случување, да не имате некој таен заговор случајно да ја кревате метал сцената? Па, то одамна тоа го сакаме, нели? Предходно имаше и метал форум. Се случува, има и организација, ама најмногу, прибидејќи сцената не е толку популарна и се стиши, но ете, останува нешто, понекогаш се дешава вака. Добро, викаш дека не е популарна, али до сега на сите метал концерти што се одржале, има крајно огромна гужва и многу луѓе и многу обожаватели очигледно. Да, ама во споредба со, например, Аца Лукас концертот или нешто слично, е ептен малку, но сепак по-добро да сме малку, ама барем да сме вистински. Што значи да сте вистински металци? Не мислам вистински металци, него да ја сакаме музиката која што ја свириме и нормално луѓето што идат да уживат во неа. Што е она во метал музиката што привлекува, што е она што треба да ги натера луѓето да дојдат на ваш концерт? Кој е предизвикот? Па, искрените текстови, брзата музика, адреналинот се крева, искреноста пред се во текстовите. Зашто зборуваат вашите? Ние, например, најмногу, нашите тие текстови се обштествени, значи против обштеството, социјални текстови. Текстови кои што најмногу добиваме, за кои што добиваме инспирација од животот во кој живееме, например, во Македонија. Да не гледаме, например, надвор како или некои си такви работи, току стрикно инспирирани од она што тука се случува. Концерт. Како испадна да дојдете тука и дали сте срекни што сте овде сега? Јако сме среќни што сме овде. Други пат свирамо во Скопје и едва чекамо, јако нам е драго, кажем опет што сме вечерас овде со нашим другарима Infest из Београда. Мислам да ќе биде јако лепо метал дешавање заедно со још три јако добра македонска бенда. Кога ќе споредите, може да направите една споредба меѓу метал сцената во Македонија и Србија?
Pa, drago mi je što u posljednjih par godina obe scene rastu, ako ništa drugo. Mislim da će biti bolje za par godina, samo da kažem, eto, bendovi koji radi dalje nastave da rade. Koliko vrijeme vaši od band traje, koliko vrijeme ste na scenu? Prvu probu smo imali početkom 2007. Znači pre nedelju dana smo slavili treći rođendan. Da. Kako ispadna da se nasočite tokmu kon metal muzikata, zašto ne nešto drugo? Aha, pa jednostavno odrasli smo na tom zvuku, volimo to stvarno da čujemo i zaista ne bismo ništa drugo svirali nego metal, zato što to je ono što stvarno volimo da radimo. Zašto uzboruvat vašite tekstove? O čemu govore naši tekstovi? Generalno o današnjoj, kako bi to rekao, o humanitarnosti, znači o ljudstvu današnjim koje nije baš sjaje, ne mogu da ga pohvalim, ali eto, mi ga pljujemo pa se nadamo da će biti bolje. Mislim da, naročito u balkanskom delu Evrope, ovakva vrsta metal bendova su jako retki. Generalno, ekstremni metal uopšte nije, da kažem, toliko dobro promovisan koliko bi trebao, jer mislim da stvarno zaslužuje zbog kvaliteta svirke i imidža koje on donosi, zaslužuje više pažnje, pa nadam se da će ljudi biti malo otvoreniji i da svrate večeras da pogledaju koncert.